Јас не разбирам што се случува со тебе. Ме обвинуваш со такви глупости како воопшто да не ме познаваш, навистина. Не можам да верувам. Се обиде да ми кажеш дека јас се интересирам за младо девојче, навистина сериозна си. Јас не направив такво нешто. Како не го направи тоа, сел да го направи? Очигледно го направи. Затоа подобро да си одам, инаку нешто лошо ќе направам, сигурен сум. Се вика Ипек. И на исти години е со ќерка ми. И многу личи на сестрата на Керим. Можно ли е ваква случајност? Ај. Аман, Господе. Нека биде темула. Ке кажев дека дојдов со неа да се видам. Мене ќе ми се налути, ти зошто се вознемируваш? Тебе ти вика и ќе те истера, ама мене ќе ми истера од работа. Бог да чува. Имаше речено ако слушнам дека Ајша дошла и ти си ја зела дома. Значи така викаш, а? Ипек. Вечер кога ќе се вратам, сакам да зборувам со тебе. Некој бесно ја затвори вратата. Ипек, кој излезе? Господинот Керим. Гревота. Некој како постојано намерно да го нервира овој човек. Немам некоја работа, дојдов да те видам тебе. И благодарам на господица Берен, ми правеше друштво додека ти да дојдеш. Бидејќи Али дојде, јас ќе одам во мојата канцеларија. Многу ми беше мила. И мене. Што велиш ти, Али, еднаш тројцата да појдеме во некој ресторан да јадеме? Немам намера да одам на јадење со тебе, Назим. Сега оставија раката на Берен и губи се од овде. Воопшто не си се променил од како бевме деца. Секогаш беше бесниот Али. Се познаваме од како бевме 7-8 години. Последен пат кога се сретнавме, малку се расправавме. Очигледно се уште не му минал бесот. Берен, може ли да не оставиш сами? Може. А ти наместо да изигруваш мафијаш, требаше да бидеш актер, Назим. Откако дојде овде само глупости зборуваш. Ти немој да ме нервираш, Али. Овде дојдов да зборуваме како луѓе. Што ќе зборуваш со мене, Назим? Ќе ми кажеш како организираше да го убијат Чичко Хикмет или ти го уби? Секојаш си подготвен да ги обвинуваш луѓето без да слушаш, знаеш? Еднаш ме виде ти мене околу фирмата. Без да слушнам и знам ли? Ти си една типична машина за криминал, Назим. Сега кажи што сакаш и губи се од овде. Откако се разделив од тебе многу размислував. Има некое недоразбирање. Јас со настанот немам никаква врска. Немој тука да ми се правиш невин. Знам дека работиш за еден од големите газди. Изгледа сакаш да го оттргнеш вниманието од тебе, а? Зошто не одговараш? Што е, Зейнеп? Жити Господ Несрин, што се случи вчера? Акив ми се залепи и само прашуваше каде е Несрин. Сега Акив со тебе ли е? Жити Господ, зошто Акив би бил со мене? Утрово заради тебе ме нападна на сред улица. А мене вчера со сила ме качи во колата и сакаше ме однесе во Запанџа. Фала Богу, успеав да се спасам.
Ама сигурно дека тебе те следи. Ова е втор пат што поради тебе мене ме фаќаат. Заради мене ли те фаќаат? Несрин, извини, заради тебе ова, а јас сум во опасност. Додека ти си живееш безбедно во богата куќа, јас живеам тука. Утрово ми се искрши телефонот. Позајмив картичка од другарка, а сега мене ме обвинуваш. Јас тебе не те обвинувам. Само ти кажувам како ме најдете толку. Несрен, жити Господ, после ова немој да ме бараш, добра? Прво за се мене ме бараш, а потоа јас те излегувам виновна. Добро, веќе морам да затворам. Чекај, не затворај. Те молам, смири се. Јас не те обвинувам, ама само ти знаеш каде работам и ако дознае некако Акив, тогаш ќе биде тешко мене. Ама Несрин, престани вака да ме обвинуваш. Треба да знаеш дека нема да те предадам. Сега затварам, после ќе разговараме. Во ред. Што вели девојката? Очигледно Акив добро е натепал и го искршил и телефонот дури. Ај, и Несрин. Човекот побеснал поради колата. Дај Боже да цркне. Ај, Керко, не вели така. Дај Боже да не кажала каде живееме. Не грижи се, за инеп ништо не би кажала. Мајката изгледа не остана многу утрава. Да, требаше да оди на работа. Сакала само на кратко да ме види. Како е со здравието? Фала Богу, добро е. Ипек, мајка ти дојде? Да, госпоѓа Селда. Што работи мајка ти? Оди по куќи да чисти. А имаш друга сестра или брат? Не, Господја Селда, ако сакате, можеме подоцна да продолжиме со чистењето. Не, вие само работете си, јас ќе одам во мојата соба. Добро, господја Селда. тето Меријам. Некои чудни работи се случуваат. Какви чудни работи? Мислам дека ќе ми избркаат од работа. Од каде излезе тоа, Ајпек? Господинот Керим ми рече дека вечерва сака да зборува со мене. И господјата Селда како да сакаше нешто да ми каже како што можеше да приметиш. Ипек, што измислуваш глупости? Ако тие нешто решиле, веднаш би ти го кажале тоа, немој да се вознемируваш. Јас не верувам дека господинот Керим нешто лошо ќе ти каже. Ајде сега ние побргу да исчистиме, бидејќи во куќата најмногу ова место се користи. Во ред. Ти и така разбра што треба да правиш. Јас ќе одам во кујната. Каква тајна би можело да има помеѓу господја Хандан и мене? Зошто тогаш жената побеснува кога ќе те види? Од каде јас да знам? Господја Ајша, зошто криеш дека Ипек работи во куќата на сестри? Господја Хандан е малку нервозна. Што знам ако кажам да не ја истераат Ипек? Какви глупости! Господја Ајша, ти мене глупава ме правиш? Жената многу викаше кога разбра дека знаеш за сестри. Помеѓу вас сигурно има нешто сериозно. Глупости зборуваш. Каква врска би имала јас со една богата жена? Една другарка ме испрати кај господја Хандан. Јас многу настојував за работа и жената се изнервира секако. А моето настојување беше за мојата керка. Очувот многу ја тепа. Затоа сакав да најде работа со спиење и бидејќи господја Хандан не сама жена, сакав да работи кајна, макар и само за јадење се разбира, тоа многу ја изнервира. И тоа е целата работа. Затоа ние се скаравме. Добра. Ако е така, погрешно сме се разбрале. Ама не мине. Чувај ја, керка ми, те молам. Живее со непознати луѓе во непозната куќа. Помогни и Господ ќе те благослови. Знаеш ли зошто го барам јас ова од тебе? Затоа што само ти ми помогна кога нас ни беше најтешко. Ти не се грижи, господја Ајша. Керка ти е во многу подобри раце од оние на очувот. Несрин дојде со мене да ги средиме собите на горните катови. Ти не мораш да доаѓаш, јас ке средам. Бидејќи досега не си чистела соби, не си правела, јас ке те раководам.
А не, ти нешто да не украдам додека работам се плашиш ли? Затоа сакаш да одиш по мене и да ми бидеш опаш додека работам. Нема потреба да ти бидам опаш. Ако нешто се украде, сигурно тебе ќе те обвинат. Ипек не влегува во собите да чисти. Еми не доаѓа да готви и не излегува од кујната. Можеш секого да убедуваш дека е твој, но јас сум сигурна дека тој Гердан не е твој. Доста веќе, господје Мерием. Тој Гердан е спомен од мајка ми. Набедувањето е грев. Кога знаеш дека набедувањето е грев, зошто тогаш твојата ќерка не ја научи на тоа, Фатма? Ако ти останале толку пари од мажот и драгоцен Гердан од мајка ти, зошто тогаш кутриот човек на крајот на секој месец мораше да бара пари на заем? Зошто? Еднаш му кажал на Мехмет дека морал поради ќерката да зема кредит од банка. Ама не и се. Ајде сега секој да си ја гледа својата работа и да го оставиме лажењето. Ајде престани да се расправаш со мене. Твојата работа е чистење. Земи што ти треба и дојди со мене горе. Да си ја завршиме работата. Не заборавај што е твојата работа. Очигледно Хикмет тука многу зборувал. Господ да те казни, вештерке. Ово извештај одамна требаше да биде готов. Види, мора да го имаме тој извештај за да разговараме со агенцијата. Добро, чекам вести од тебе. Влези, Берен. Што беше тоа долу, Али? Нели ти е тој човек другар? Долги години го познавам Назим, ама не би можел да кажам дека тој ми е другар. Човекот рече дека од детството се знаете. Отпосле ли ви се расипа односот? Назим никогаш не ми беше другар, Берен. Кога бев мал, мајка му работеше кај нас. Како тоа? Затоа ли ти не беше другар затоа што мајка му работела кај вас? Јас не сум некој што ги одвојува луѓето по класи, освен тоа, многу ја сакав неговата мајка. Може мајка ти и татко ти не ти дозволувале? Што проблем имаш ти со мене? Не разбирам зошто толку запна да зборуваш за моето другарство. Ништо не запнав. Само што лошо се однесуваше кон човекот и затоа. Причината што лошо се однесував не е поради тоа што мајка му беше чистачка, туку затоа што Назим е прост никаквец. Види, ако тој дојде, додека јас не сум овде, тогаш немој со него да се гледаш ниту да зборуваш. Јас не сум дете, Али. Со кого сакам, каде сакам, ќе зборувам. Место мене да ми даваш памет, оди занимавај се со шуле. Јас сум многу сериозен, Берен. Назим е многу опасен тип и од него ќе се држиш настрана, добро? Колку многу претеруваш, Али, како човекот да е убиец. Јас и на чуварите им кажав, тој повеќе не сме ни да зачекори овде. Ама човекот дошол само да те поздрави, а ти видиш што правиш сега. Ова не е шега, Берен. Али? Зошто толку викаш, сине? Што ти е? Чичко, Назим беше овде. Каде беше, во фирмата? Добро, каква врска има тоа со Берен, кажи ми, а? Здраво, не знаев дека сте тука и вие. Собата ли ќе чистиш? Да, Добро, јас ќе се симнам долу, а ти исчисти. Тетка Меријам, дали е долу Ипек? Да, душо, долу е. нешто ќе прашам. Што има помеѓу Ипек и овој? Ти гледај си работата. Заврши ли со собите? Ги исчистив сите, освен собата на господја Селда. Многу си брза. Ако не ми веруваш, оди провери сама.
Откако ќе исчистиш собата на Синан, избриши ја вратата на ходникот. Навистина ли ќе одиш да провериш? Да. Се разбира дека ќе проверам. Ипек. Сите жени денеска сте ми споделени со чистењево. Навистина не разбирам зошто секој ден чистите вие. Ова ми е работа. Ви треба ли нешто? Ајде, земи ги овие, погледни ги. Благодарам. Јас, затоа што работам, не стигнав да ги видам ниту книгите што ги дадовте. Толку книги се и за мене многу. Па тогаш зборувај со мајка ми за испитот. Наместо еден ден да ти даде 2 дена дозвола. Или што знам, може пола ден да работиш. Тоа не може. Зошто? Затоа што имам потреба од оваа работа. Никој не ти вели да ја напуштиш работата? Мајка ми ќе покаже разбирање. Јас не сакам да барам помош од мајка ви. Навечер неколку сати учам и тоа ми е доста. Јас ќе полагам заради себе, не поради помошта на другите. Воопшто не си смирена како што изгледаш, Ипек. Во еден момент стануваш вештерка. Јас ли? Да, ти. Овие нека ти бидат под рака. И после работата, кога ти остане малку енергија, погледни ги. И да е таа, нема да ја кажам вистината. Ако ја кажам зошто ја напуштив, никогаш нема да ми прости. Ја напуштив само заради мојата себичност и личен спокој. А и зошто би ми простила? Джим, ми кажа дека ме бара, што се случи? Неколку пати те барав. Телефонов исклучен ли ти е? Телефонот ми се скрши. Зейнеп, лоша е состојбата. Знаеш дека ме фатија дека незаконски возам такси. Сега не можам да барам пари од никого освен од тебе. А тие пари морам да ги вратам јас. Джим, и порано ти кажав, те разбирам, ама не можам да ти помогнам. Јас немам никакви пари. Поради тој Аќев никој нема да ми помогне од малото. А знам дека тој се жалеше на мене, знам дека е така. Знаеш дека сакам да ти помогнам, ама немам пари. Разбери, проклето нека е. Зашто размислуваш? Нели можеш да земеш кредит? Имаш редовна плата. Ти полудели? Ако чуе татко ми ќе ме убие. Ти се колнам дека не би те довел до незгодна ситуација. Ќе ти вратам се до последен куруш, значи само те молам дај ми. Ти давам чесен збор. Джим, не зборувај глупости. Немаш работа, како ќе плаќаш? Не дај Боже да дојдат извршители. Зейнеп, слушај ме. Ако не ги вратам тие пари, Хамди ќе настрада и неговото цело семејство. И жена му е болна. И да најдеш пари, автомобилот е конфискуван. Не, тоа го средив. Другар ми ќе ми помогне од полицијата. А? Джим, навистина би сакала да ти помогнам, ама не можам. Немам пари и сега морам да се вратам на работа. Зеј, Ало? Морам веднаш да го најдам автомобилот. Ти познаваш многу луѓе. И само ти можеш тоа да го направиш. Не. Девојката не можела да го однесе дома. Знам дека е слугинка во некоја богата куќа.
Таа не може да го објасни ова. Даде, добро велиш. Како не се сетив да погледнам во околината каде што живее. Знам каде е таа, еднаш и го пресеков патот. Ти испрати неколку луѓе таму. Нека погледнат наоколу што има, што нема сега, и јас ќе одам натаму. Ме разбрали? Ајде сега, остани со здравје. Ајде, ќе се видиме. Да до Меријам веднаш ќе излезеш? Не, да дојде Мехмет, со него ќе излезам. Да ни излегуваш со таа рака? Направи список, нека оди некој друг. Јас треба да средам. И кога е Мехмет со мене, не дозволува ништо да носам. Ги нема мајката и ќерката, а? Денес им реков, се убаво да изчистат цел ден. Гледам дека се трудат. Сигурно Несрин добила нервна криза, а? Тука останаа под услов да работат. Се разбира дека ќе работат. Малку да се помачат. Погледни ова. Не ме смета за човек, ниту колку да ми рече со лесно нека е. Нека ви е со лесно. Благодарам, господја Силда. Седи, гледа се работата. Меријам, на крајот на неделата еден пријател на Керем ќе дојдат со жена му на јадење. Треба да се договориме за тоа. Добро, господја Силда. Ако дојдеш со едно кафе во мојата соба, таму помирно ќе зборуваме. Може. Уште нешто, јас не обрнав внимание, земи ги личните карти на вработените. Нели ќе ги осигуруваме? На Фатма и на Несрин личните карти им изгореа. Дури и тие едно време рекоа дека треба да вадат нови лични карти. А на Ипек? И незината не ја земав. И верувам на Емине, таа ја донесе. И јас не ја познавам многу добро, само ја препорачав. Бог да чува, ако биде нешто лошо, да не биде поради мене. А ти од каде ја знаеш Ипек? Јас ја познава мајка и се вика Аиши, доаѓа за чистење. Бараше работа за безбедно место за Ипек и јас ја препорачав. Добро, тогаш кажи на Фатма и Несрин да земат дозвола, а Ипек нека ја донесе незината. Добро, господја Селда. Јас сега ќе дојдам кај вас со едно кафе и така ќе одев да купам што треба, ќе зборуваме и за викендот, таман ќе се договориме. Во ред. Ај, јас како заборавив. Колку и да им верувам на тие што почнуваат да работат, сепак требаше да им земам документи. Кога почна Ипек да работи, ти имаш недоразбирање со Фатма и Несрин, нормално. Да. Тетка Меријам завршив со салонот. Во ред, Ипек. Уф, многу се изморив. Ипек, ај дај ми нешто да се напијам. Некој сок може. Стани и самата земи се што сакаш да пиеш. Ќе умреш ли ако ми дадеш една чаша нешто за пиење? Ќе умреш, нели? Од утро работам, душата ми излезе. Кажи и на мајка ти. Таа ужива тебе да те служи. Тето Меријам, јас одам да го средам базенот. Во ред, Ипек. Мамо, дај ми нешто за пиење, те молам. Може. Фатма, не беше исчистена собата на господја Силда, затоа што таа беше внатре. Ти или ќерка ти одете и исчистете. Ке го сторам тоа. А ако се качи мајка ми горе, качете се и вие по неа. Знаете, може да снема нешто, па да не случајно ја обвинат кутрата жена. Тоа беше недоразбирање. Се замори да ти донесам сок. Многу се заморив. Колку години имаат жениве да видиш колку им се валкани собите? За госпогиците Тубе и Берен зборувате? Да, за кого друг би можела? Многу пати сум дошла да им помогнам, ама не сум влегла во нивната соба, не сум видела. Ах, душичке моја, ти постојано како конј трчаш помеѓу двете куќи ваму таму. Машала се знаеш, бравос. Однесувај се воспитано, Несрин. Несрин не кажа ништо погрешно.
Како тоа не кажа ништо погрешно ме навреди, гледаш? Душо лага ли е? Зарем не трчаш натаму наваму за 5 пари повеќе? Ај, како и да е, не можам да се расправам, одам во градината. Ако Кирка ти продолжи да се однесува вака, нема да остане долго овде. Жите Бога е мене, немој ти да ја напаѓаш девојката, и така сите други ја напаѓаат. Таа има вакви испади бидејќи сите ја напаѓаат. Инаку таа не сака никого да повреди. Ако се трудиш да пронедеш изговор за незиното задевање, немам што повеќе да ти кажам, господјо Фатма. А ти инаку би Јилди ли правиш? Ке направам чорба со топчиња од месо. Јадењата со маслиново масло обично ги правиме за господја Селда, а господинот сака секогаш традиционално. Керим не кажа ништо дали ќе дојдат во сабота или недела, ние ќе се подготвиме како утре да е. Во ред. Сега ти не можеш да запишуваш, јас ќе направам листа на намирници и ќе купуваш според тоа. Во ред, господја Селда. Кога ќе можеш, донеси ми фотокопија на личната карта на ИПЕК. Нема некој проблем во врска со ИПЕК, нели? Каков проблем, не разбирам. ИПЕК рече дека господинот Керим сакал да разговара со неа вечерва. Се плашеше да не биде избркана од работа. Навистина, јас се не знам и не знам зашто ќе разговараат. Јас само сакам да дознам повеќе за вработените во куќава. Ние да се вратиме на работа. Изгледа дека овде многу богати луѓе живеат. Изгледа точно е дека е овде слугинка. Види го ова. Малиот господин нема ниту дозвола, ама автомобилот му е веќе подготвен пред врата. Многу убав автомобил, нели? Така е, но штета е што лежи тука неупотребен. Штом сина ни ја земе дозволата, ќе почне да вози. Добро да, ама ова не е баш некој автомобил за почетници. Господинот сина многу добро вози, со татко му го подучувавме, но нема возење без дозвола. Камо среќа јас да можам да завртам 1-2 круга. Имаш ли возачка? Имам. Со една другарка понекогаш изнајмувавме автомобил и возевме. Бога ми, јас да имав автомобил ќе ти дадев да го возиш, но знаеш. Море, господе, колку се пусти овие краишта. Нема ниту еден човек да го прашам нешто. Мехмет, Дојдов да домерием. Аман господе, како го најде место во овој никаквец? Ало? Господја Беран, господја Шуля ве бараше, ми го побара вашиот телефон, но не го дадов и сега ве бара тука. Никако не го давај мојот број, кажи дека сум на важен состанок, може ли? Секако, господјо. Добро, зошто ме бара оваа девојка кога Али е тука? Слободна си, ќерка. Слободна сум, тато. Берен, чичко ти Хасан сака да зборува со тебе на една тема, ама јас мислам дека малку се срами од тебе. Зошто? Знаеш дека што му заврши бракоразводната парница, ќе се венчаат со љубовницата. Да, знам. И многу е импресиониран од идеите кои си ги споделила со архитектите во врска со неговиот проект. И сака ти да го подготвиш проектот за новата куќа на село. Добро, но зошто самиот не дојде да ми го каже тоа? Знаеш дека поради неговата состојба мајка ти малку почна да го мрази тој човек и сега тој мислел дека под влијание на мајка ти ќе го одбиеш ако ти го предложи тоа.
Неговиот приватен живот мене не ме интересира. Тоа многу ме радува да знаеш. Всушност ме изненади што дојде со таков проект кај толку млад архитект кој се уште на почеток на кариерата, ама од друга страна и многу горцум, да знаеш. Најискрено, и јас многу се изненадив. Ти реков, Чичко ти Хасан е премногу импресиониран од твојот перформанс на последните состаноци. Добро, ти што велиш, тато? Јас би сакал да го направиш тоа, ќерко. Знаеш дека Чичко ти Хасан има широк круг на познаници. А освен тоа, оваа работа малку и ме израдува, да знаеш. Добро, а зошто? Луѓето не ќе можат да кажат дека се однесувам посебно со мојата ќерка за сите следни проекти што ќе ти ги дадам да ги работиш, затоа што пред себе ќе имаат прекрасен пример. Значи многу ми веруваш, така ли, татичко? Се разбира дека ти верувам. Ама, за жал, од бесот на мајка ти нема да се спасиш, сигурен сум. Не се грижи. Јас ќе се погрижам за мајка ми. Боред. Се гледаме тогаш, ајде, чао. Пред да заборавам, утре ќе имаме гости за ручек, да знаеш, сакам и ти обавезно да бидеш дома. Освен тоа, јави и на мајка ти дека гостите ќе ни дојдат утре, а не во недела, извести ја те молам. Во ред, добро. Ајде, со лесна нека ти е. Со овој проект сигурно ќе можам да се докажам. Сигурна сум дека состанокот беше изговор да избега. Само бегај господице Беран. Јас ќе ти поберам сметка за тоа што се дошла ноќе. Ало, Ало, Шуле, како си? добро сум Миличок, ти? Јас сум добар. Утре имаш ли работа? Не, немам. Па вака, Чичко ми Керим ке имал гости. Не поканија и нас двајца. Во ред, да одиме? Каде си ти? Работиш ли? Не, кај тебе дома сум. Кај мене дома ли си? Да? Не се сеќавам дека ти дадов клуч, Шуле. Навраторот му реков дека сум го заборавила клучот дома и ми помогна. Инаку многу сум повредена, али други имаат клучеви, само јас немам. Тој се грижи за куќата. Ја отвара вратата и за да хулија. И јас би го правила тоа. Како и да е, Миличок, јас сега морам да затворам на шпоретот за готви јадење. Ти нему да доцнеш, добра? Проклето нека е Аман. Може да ја види сликата на Берен. Ако таа девојка доаѓа овде, сигурно ставила нешто. Кој ли е сега? Здраво. Здраво? Господинот Али ме побара, ми рече да прашам да не ви треба нешто. Не, благодарам, ништо не ми е потребно. Зарем вас не ви треба леп? Не, ништо не ми треба, инаку ќе ви Ама кажам. господинот Али рече дека е на пат наваму, затоа ако има нешто итно, јас да одам да купам пред тој да дојде. Али рече дека доаѓа. Во ред, тогаш, ајде, не ме задржува, има многу работа, ајде. Леле, морам нешто да направам, да подготвам. Инаку ќе разбере дека сум дошла да истражувам. Тогаш сигурно Зейнеп кажала каде сме. Жими Бога таа кажала. Мамо, доста веќе те молам, замолчи. Ако ми дозволиш, ќе смислам нешто умно, ама ти цело време зборуваш. Не кажала Зейнеп. Освен тоа ти кажав, со Акив се сретнавме во близина. Може би имал друга работа, па се врткал во близина за да ме најде. Тој Мехмет, тој. Да го видеше Мехмет, сигурно ќе кажеше. Во ред, тогаш ќе разговарам и со Мехмет. Нема никому да каже дека сме тука. Керко моја, зошто му го земаш автомобилот на човекот? Ај, мамо, не ми замерувај, ама секако не може втрчајќи да дојдам од предградие до тука. Не зборувај глупости, те замолувам. Керко, има ли некој што не знае каков човек е тој? Зарем се зема автомобилот на човек како него, тебе дури да те оставеше на мира поради автомобилот нема да го стори тоа? Не му го зедов само автомобилот, мамо.
Му ги зедов и парите. Наивниот ги ставил во преградата ке сопатникот. Ама ти навистина си полудела. Жими Бога си полудела. Не ме гледаш што се смеам од нервоза, Керко. Полудели ти, Керко, полудели, сарам се земаат парите од човек како него. Да не ги земев ки беше глупаво, таму ли да ги оставам парите? Само забележуваш ли, мамо? Во последно време многу среќи имам со парите. Да се како машала, машала. Моли се да не те видат тукашните. Ке речат од каде ги најдовте сега парите и ке почнат да ни спрашуваат. Не, ти мене ке ме убиеш. Аман пак ти зарем некој ни влегува во собата тука? Како ќе не видат? Освен тоа, неделава ќе излезам надвор, сите пари на глупавион, ќе ги потрошам на купување и тебе ќе ти купам телефон. Јас ништо не сакам. Ах, Освен тоа ти не излегувај надвор. Еден подолг период остани дома. ќе му кажам на господин Керем Мехмет ќе ме однесе и донесе. Тогаш може. Нема да ми остане умот кај тебе. Јас слегувам во кујната, еден куп работа има. Види вамо, кој прв да го види Мехмет, не забораваме, не зборуваме со него, добро? Во ред. Господ да не те казни, Керко. Оваа Шуле очигледно сака да дознае повеќе за Берен. Глупава. Трчам по празен сон. Со каква ли храброст го држам овде? Кој ќе дојде утре? Еден пријател на татко ми со сопругата, веројатно. Изгледа ќе дојдат Али, неговата свршеничка. Али е неговата свршеничка ли? Зошто ние не знаеме за тоа? Зарем се свршија?
Секако дека се свршени, да нема сериозна врска, татко ти не би ги поканил, се разбира. Побарајте го сега, Али, по телефон Шуле сигурно ќе биде покрај него. Сепак сето тоа не значи дека се свршиле, мамечка. Вие донесо фотокопијата на личната карта на ИПЕК, госпоѓа Селда. Што ќе правите, мама? Поради мешаницата не се сетивме да побараме до денес. Всушност требаше да побараме уште првиот ден. Веројатно треба за осигурување. Јас треба да се јавам. Мамо? Добро си? Добре, само малку ме боли главата. Ништо не ми е. Мама, зашто се трудиш да ја повредиш Берен? Зашто зборуваш за Али покрај неа? Ама јас зборувам само вистината. Селда, кога разговарав со Хасан не беше сигурна дали ќе дојдат или нема да дојдат и затоа ништо не ти кажав, ама пред малку се јавив, утре ќе дојдат на ручек заедно со саканата, само да знаеш. Знаеш дека не сакам да го видам Керим, зошто го каниш постојано, кажи ми. Селда, Хасан ми е пријател мене, нели е така? Ако така гледаме, Милта ми е мене пријателка, да ја поканам јас неа сега? Јас не сакам да се расправам, Селда. Во ред, ако сакаш да ја поканиш, покани ја, слободно, нели? Мама, зошто се мешаш во сечи живот? А ти зошто критикуваш секого? Например, зошто моите одлуки ги преиспитуваш секогаш? Ама, мамо, ти воопшто не си сгрешила? Немаше ли ти слабости? Ги игнорираш чувствата на Берен, затоа што чичко Хасан се раздели од сопругата и му стана непријател. Доста, Туба, доста! Постојано ми критикуваш, веќе многу ми издодеа од твоите критики, во ред. Добро, и јас имам свои слабости. Например, одгледав ќерка која ништо не работи, само седи дома и само критикува, како тебе, Туба. Што да правам јас, што да правам, кажи. Туба! Леле, што правам јас? Што правам? Да не те навредам, Шуле, но не ми се допаѓа што си дошла дома без мое знаење. Ама, миличек, сакав да те изненадам. Изненади ме кога сум дома, те молам. Молам. Дури и да пристигнал факсот, јас денес рано излегов. Не сум го видел. Така ли? Во ред, благодарам што ми се јави, во ред. Во ред. Во ред, ајде, благодарам. Јас ситно морам да се видам со чичко ми Керим. Во ред, ти излези. Јас ќе останам да раскрена малку, па ќе си одам. Ти немој да се мачиш, да Ѓула ќе среди. Ти реков дека нема спас од мене. Зошто ти не седиш мирна? Сакам да се разведам. Дента кога ќе се разведеш од мене ќе те убијам. Каде го најде тоа оружје? Почнав нова работа. Голема работа. Газдите ми го дадоа. Дента кога ќе се разведеш од мене ќе те ликвидирам. Туба? Туба, отвори ја вратата, душа. Туба, ќе отвориш ли вратава, те молам?
Сакам да останам сама, Берен. Туба ја знаеш, мајка ми? Прво збеснува, потоа се кае за тоа што го кажала. Ќе отвориш ли, те молам? Не сакам да слушам, Берен. Ох, колку убаво, ние да работиме како луди, а ти си седнала слушаш музика, не се вознемирувај. Што сакаш? Јас ништо не сакам, душичке. Господинот Керим сака да разговара со тебе. Може би ќе те исфрлат најпосле затоа што по цел ден ништо не работиш, само седиш. Губи се од мојата соба. Освен тоа, не се радувај дека ќе ме истераат од работа. Денот кога јас ќе си одам е денот кога ти ќе пропаднеш. Ти мислиш дека не знам што направи за да влезеш во оваа куќа? Што зборуваш, ма ти? Ако ме истераат, тогаш многу добро ќе разбереш, Несрин. Види ваму. Доаѓај ваму. Што сакаше да кажеш? Ти не можеш мене да ми се закануваш. Отворено ќе ми кажеш што мислеше со тоа, ме разбра? Што се случува тука? Пушти ми ја раката. Зошто викате вие тука? Не е ништо важно. Мала расправија помеѓу нас, нели? Така е, Ипек. Како тоа мала расправија? Ти велеше не ми се заканувај. Како што реков, не е нешто важно, госпогице Берен. Помеѓу нас нешто. Да. Глупава расправија околу работните обврски. Очигледно има некаков сериозен проблем, но штом не сакате да кажете, вие си знаете. Ако имате некаков проблем, не тука, туку во своите соби решавајте го. Да. Може ли да влезам? Дојди, Ипек. Седни, те молам, седи. Седни, немој да стоиш, те молам. Ипек. Знам дека ти е незгодно што понекогаш може би си видела се загледувам во тебе, знам. Ама ќе ти покажам сега нешта. Ова е мојата сестра. Севим. Те подсетува на некого или не? Добра вечер, Али. Не знаев дека ќе дојдеш. Дојдов да се видам со татко ти. Татко ми е во работната соба. Добре дојде, Али. Благодарам да домерием. Јадеше ли? Јадев. Шуле ми подготвила нешта. Благодарам. Ама ќе се напијам еден чај. Во ред. Веднаш ќе те испратам. Ако си дојден да се видиш со татко ми, тогаш јас додам во салонот. Многу личи на мене. Точно. И тоа премногу. Сега разбрали зошто се загледувам во тебе постојано. Јас многу долги години ја немам видено Севим. И затоа не ми забележува ако понекогаш се загледувам во тебе. Може ли, ќерко?
Влези. Добра вечер. Добро вечер, Али. Седни, повели. Не прекинувам ништо, нели? Не. Не пречиш воопшто со тоа што си овде. И ја покажував сликава на Ипек. Сестра ми. Севим. А, да, многу зачудувачки. Какво чудо. Од време на време знаев да се заборавам и да се загледам во Ипек, па сакав да ја покажам сликата за да не се почувствува незгодно следниот пат. Влези. Вашето кафе. Остави го, те молам, на масата, Несрин. И што те донесе толку доцна овде, сине? Објавен е извештајот на пожарната за пожарот. Пожарот не започнал кај шпоретот. Започнал во кујната, но не кај шпоретот. Отворено кажано се сомневаат во подметнување. Ти мислиш дека не знам што направи за да влезеш во оваа куќа?